Денес ќе зборуваме за петте најважни работи што секој нов во крипто мора да ги знае. Ако само што почнувате, ова видео ќе ви заштеди многу време и пари. Најпрвин, доколку сѐ уште немате отворено Binance сметка, искористете го кодот на екранот за да добиете 20% попуст на провизии при тргување. Првата и најважна работа е безбедност. Колку и да звучи досадно, без ова нема смисла да зборуваме за инвестиции. Веднаш по регистрација активирајте двофакторска автентикација или 2FA. Тоа е дополнителен слој заштита кој ќе ви спаси средства ако некој се обиде да ви го пробие акаунтот. Не користете иста лозинка како за имејл или социјални мрежи, а уште подобро користете пасворд менаџер. И едно златно правило: никогаш не праќајте скриншот од вашата сметка, од вашите приватни клучеви или сид фраза. Не ја давајте на никој, ниту на пријател, а ниту на поддршка, а ако некој ви побара, тоа е измама. Второ, никогаш не инвестирајте повеќе отколку што можете да си дозволите да изгубите. Звучи едноставно, ама многу луѓе ја прават оваа грешка. Крипто пазарот може да биде зелен денес, а црвен утре. Ако вложите сѐ одеднаш, може за една ноќ да загубите голем дел од средствата. Наместо тоа, размислувајте долгорочно. Вложувајте постепено, со мали чекори. Оваа стратегија се вика DCA или Dollar Cost Average. Со неа, наместо да погодите совршен момент за купување, ќе распределите ризик и ќе имате многу постабилен пристап. Трето, научете да ги користите стабилните монети, како USDT, USDC или евро на Binance. Замислете дека сте купиле биткоин, цената расте и сакате да ја заклучите добивката. Наместо да го продавате и да ги вадите од берзата, едноставно можете да го замените со стабилна монета. Така ја чувате вредноста, а кога ќе се појави нова можност, лесно влегувате повторно во пазарот. Ова е една од најдобрите тактики за почетници, бидејќи ве заштитува од големи падови и ви дава време да размислите. И не заборавајте, доколку се регистрирате со кодот кој што ќе се појави на екранот, ќе добиете 20% попуст на провизии при тргување. А линкот можете да го најдете во описот на ова видео. Четврто, заборавете на брзите профити. Да, има приказни за луѓе што направиле илјадници евра преку ноќ, ама тоа е исклучок, не правило. Ако влезете во крипто со тој менталитет, многу брзо ќе изгубите. Вистинскиот пристап е да градите дисциплина и да учите секој ден. Пазарот има циклус и расте, па паѓа, па пак расте. Важно е да разберете каде се наоѓаме во циклусот, наместо да скокате по секој памп што ќе го видите на Твитер. И пето, истражете ги опциите што ги нуди Binance: Earn, Staking, Launchpool. Овие алатки ви овозможуваат да остварите пасивен приход или дополнителни награди дури и кога не тргувате активно. Но клучот е да разберете како функционира секој од нив пред да вложите. На пример, со Earn може да заработувате камата на вашите стабилни монети, со Staking да добивате нови токени за тоа што ги чувате, а со Launchpool да земете учество во нови проекти уште пред тие да излезат на пазар. Ова беа петте најважни работи за сите што влегуваат во крипто. Ако ви беше корисно, оставете лајк и споделете го видеово. И уште еднаш да ве потсетам, регистрирајте се на Binance преку линкот во описот на ова видео и искористете го кодот кој што го гледате на екранот. Ќе добиете 20% попуст на провизии при тргување. Среќно и се гледаме во следното видео.